Бета-глуканите се веќе доста популарни и, што е најважно, потврдени елементи кои што го засилуваат нашиот имунитет. Зборуваме за едноставни тука полисахариди, кои што во најдобра, може да бидат од различни извори, меѓутоа во најдобра ситуација треба да бидат од квасци, најдобро Saccharomyces cerevisiae, кои што имаат навистина силно стимулаторно дејство на нашиот имунитет, значи тоа се едни добри природни имуномодулатори, кои што се доста безбедни, немаат ризик, треба некој внес од отприлика барем 500 милиграми на ден за да постигнеме ефект, меѓутоа тие ја стимулираат работата на коскената срцевина, што е многу важно при воспаление. Значи, стимулираат продукција на леукоцити, стимулираат продукција на тромбоцити, стимулираат одредени медијатори на воспалителниот процес кои што ги привлекуваат макрофагите, тоа се први клетки за неспецифична одбрана на нашиот организам. Тоа значи дека ако ние немаме, да речам, антитела кои што го знаат причинителот, ако имаме антитела, тие веќе го познаваат причинителот, ќе го нападнат и веројатно нема ни да дојдеме до инфекција или ќе бидат минимални знаците. А ако немаме, ако е непознат причинител, макрофагите ни се клучни во заштитава, затоа што тие едноставно уништуваат све што е страно овдека. Овие бета-глукани, дури и внесени откако веќе е дефинирана инфекцијата, откако е потврдена, веќе за 24 до 48 сата можат за 5 до 7 пати да ги зголемат активностите на макрофагите и со тоа да едноставно организмот побрзо реагира и ги спречи, ги уништи овие веќе размножени вирусни клетки. Не заборавајте дека вирусите, пред се, тоа не се ни вистински организми. Тие мора да влезат во нашата клетка, па таму да се размножуваат. И кога тоа ќе го направат, тоа оди со фрапантна брзина. Затоа ни треба брз одговор и тука се добри бета-глуканите. Не само превентивно, туку дури и откако настапила инфекцијата, да помогнат да, не знам, некој грип го поминеме со полесни симптоми или пократко време, или некоја настинка буквално не ја ни осетиме, од нога да ја поминеме. Така.